50 фирми од Македонија проблеми да направат милионски профити немаат речиси никогаш. Веќе со години тие се во елитното друштво на екстра богатите, обезбедувајќи големи пари на своите сметки. Станува збор за одбрани фирми, одбрани бизниси и одбрани луѓе кои ги поседуваат и управуваат овие фирми и кои, што би се рекло, под било кои услови практично без профит не остануваат. Прва на оваа златна листа е Џонсон Мети, која е сместена во индустриската зона Бунарџик и која за една година обезбедила 77 милиони евра профит, но свртела 1 милиарда и 900 милиони евра. Веднаш по неа е ЦМК Европа со 66,2 милиони евра профит, па јавното претпријатие за државни патишта со 46,9, рудникот Саса со 41,5 милиони и Стопанска банка со 38,5 милиони евра. Меѓутоа, ако овие компании се најпрофитабилни, има листа и на компании кои се најголеми според приходите. Веднаш зад недостижниот Џонсон Мети со милиарда и 900 се Макпетрол со 367, Ван Хол со 178, Телеком со 177 и КАМ со 149 милиони евра приход. Несомнено, сите овие компании се со одлични профитни резултати, но барем три од нив имаат брилијантни успеси и профитни маржи кои веројатно ги нема во ниту еден учебник. Станува збор за фирмите ЦМК Европа и Камени мост телекомуникации, кои имаат профитни маржи од 99%. Практично сите пари што им влегле на сметка завршиле како профит. За илустрација, Џонсон Мети има 4, Макпетрол исто така 4, а КАМ само 3% маржа. Инаку, освен Саса, на златната листа од источниот регион уште се ТАВ Македонија и Булмак од Пробиштип.